се наоѓаме на делот од патот Мрзен, Камендол. Се работи за дозавршување, всушност сѐ уште постои уште еден многу мал дел, кој што не е завршен, меѓутоа се работи сега за должина од 850 метра, со која што најкритичните места се премостуваат, се асфалтираат и останува сосема еден мал дел, тоа што е пред селото. Иначе овој проект е во соработка со Министерство за локална самоуправа, односно преку Биро за регионален развој. Финансирањето е заедничко, изнесува негде околу 2 милиони и 800, 900 илјади денари. Како што реков, обезбедени преку Биро за регионален развој и сопствени средства на општина Росоман. Овој пат верувам дека после, еве, 15, 16 години повторно, значи, има активности на него, ќе овозможи на луѓе кои што гравитираат кон ова село и имаат намера да се вратат тука, да им овозможи побрза комуникација, сѐ со цел движењето кон поблиските населени места, кон Росоман, кон Кавадарци, да биде побрзо. Во моментот, околу бројот е мал, кои што тука живеат, меѓутоа има, се разбира, еве ги тука двајца потенцијални инвеститори. Имаат и во моментот активности околу изградба на нивни објекти. Се разбира дека оваа активност сега која се работи тука, односно асфалтирање, дека сигурно ќе зголеми уште поголем, повеќе заинтересираноста на луѓето да инвестираат во овој дел. Навистина е место, има прекрасна перспектива, така да веруваме дека тоа и навистина ќе се случи.